Може би знаете дека председателот на Соединетите држави се избира на многу покомплициран начин отколку во Северна Македонија. Но дали знаете како точно се прави тоа? Председателските избори во САД не се директни како изборите овде. Во Северна Македонија секој глас оди директно на кандидатот. Во САД тоа не е случај. Таму не се гласа директно за кандидатите, туку за нивните представници, кои потоа го спроведуваат изборот. Председателските избори во САД се одржуваат во две фази – примарни и општи. На првичните избори се одредува председателскиот кандидат на секоја партија, а на општите – самиот председател. Политичкиот систем во САД е двопартиски. Председателските кандидати се номинирани или од Демократската, или од Републиканската партија. Има и независни кандидати. Но во последните 150 години, ниту еден од нив не стана председател. Тоа е суштината на првичните избори. Двајца или повеќе кандидати од секоја од партиите се борат меѓу себе. Гласањето на прелиминарните избори пак не е директно за предложените кандидати, туку за делегати кои ќе ги представуваат на партиските конвенции во лето. На овие конвенции ќе биде утврден конечниот председателски кандидат на двете партии. Целта на прелиминарните избори е кандидатите да соберат што е можно повеќе делегати. Секоја сојузна држава им обезбедува различен број на делегати, што зависи од големината на нејзиното население. Например, државата Калифорнија носи најмногу делегати, а државата Алјаска – најмалку. Различен е и начинот на кој делегатите од дадена држава се распоредени помеѓу кандидатите. Во некои држави тоа е пропорционално. Во други, победникот ги зема сите делегати за себе. Исто така, постојат некои сојузни држави со мешан систем. Например, примарното гласање во Њу Хемшир беше поделено меѓу двајцата републикански кандидати. Доналд Трамп освои 13, а Ники Хейли 9 делегати. Во Невада, сепак, Трамп ги зеде за себе сите 26 делегати на државата, без оглед на уделот на Хейли во гласовите. А за работите да бидат уште покомплицирани, прелиминарните избори дури и не се одвиваат на ист начин во различни држави. Во некој од нив има така наречени отворени гласања, односно кактуси. Станува збор за партиски настани во Ајова, Кентаки, Невада, Хаваи, Северна Дакота и Вајоминг. Во останатите држави има вообичаени прелиминарни избори со гласачки ливчиња и гласачки кутии. Еден од главните настани на прелиминарните избори е така наречениот супер вторник. Годинава тој се одржа на 5 март. На супер вторник гласаат вкупно 15 држави и се одредуваат околу 40% од делегатите на партиските конгреси. Вкупниот број на делегати на конвенцијата на Републиканската партија во јули ќе биде 2429. За да ја добие номинацијата, конечниот кандидат мора да добие поддршка од мнозинството од нив. На конвенцијата на демократите во август, бројот на делегати ќе биде 3933. Сепак, интригата во двете партии годинава е сведена на минимум. Уште во средината на март стана јасно дека Доналд Трамп и Џо Бајден сигурно победуваат на прелиминарните избори на нивните партии. По конвенциите, конечните председателски кандидати од двете партии ќе се судрат на вистинските избори во ноември. Но за тоа, во некоја следна прилика.